Здраво на сите. Јас се наоѓам во една библиотека во Шведска. Пред мене е Историски атлас на свето. Денес е 15 февруари 2019 година. Кажувам ова дата затоа што пред неколку дена во Македонија се променува историското и државното име на Република Македонија со налепници, со печати, на вебсајтови и на што све не. Сега ќе разгледаме како изгледа еден историски атлас. Значи, овој е испечатен 1978 година. Сега ќе видиме како започнува атласо, историскиот атлас, како започнува свето. Овде немам држави. Еве, значи, ова е околу 8000 години пред Христос. И овде убаво стои. Македон култура, Македон точка култура, македонска култура. Нема ништо друго. Еве овде, значи, во бронзено време. Еве, бронзено. И овде, ако може да се прочита, малце нејасно, стои Македон точка бронз олдер, значи, во македонското бронзено време. На секој лист во атласот е напишана Македонија. Еве, ова е, значи, Персиското царство. Значи, тоа е 900 години пред Христос. Така. И, значи, нема, на секој лист, значи, на секое место, на целиот денешен Балкански полуостров стои само Македонија, не стои ни една друга држава. Еве. Потаму ќе, еве го сега, значи, ова е, еве, значи, овде убаво да се расчисти сликата. Ова е кралството на Александар. Еве, значи, точно баш на секој лист. И точно баш на секој лист Чекај да се... Ете. Еве и овде. Интересно е шо низ целиот атлас до некаде до 19 век не се сретнува ниту една од денешните држави. Тоа ќе го снимиме, значи, овде нема, во ово видео нема Фотошоп, ова е све во живо снимено, значи без додавања, одземања, некои такви. Еве, значи. Еве, ја нема ни Грција, ни Бугарија, ни никој. Значи, овде уште се наоѓаме под Римско царство. Еве, значи, пак и ова е Римското царство. Така. Одиме понатаму. Овде се. Чекај, вака сега. Значи, не се сретнува. Мора да... Значи, цело време постојано имаме Македонија без прекин како територија. Е, ова е најинтересниот дел од целиот атлас. Овде мора да објаснам. Ќе зумирам, вака, значи, овде многу убаво јасно стои дека Грција е, овој пожолтиот, темножолтиот дел е формирано во 1832 година. А додека овој посветло жолтиот дел е 1881 година, Македонија си е горе. И сега овде мора да, значи, овде Албанија е запишана, ама ова е додаено, не оти постоела. Овде стои Румелија, а овде е Источна Румелија. како држава 1878 година. А Бугарија е формирана, првата бугарска држава е во 1878 година. А така, значи, тука кажавме за Бугарија во 1878 формирана. Ајде да видиме Србија, шо вели. 1817 започнало како одделувањето со борби со војна, 1878. После Србија се проширила 1800, еве и овде 78. Доваму, Монтенегро, 1852 е како признаето нешто и 1878 е добила независност. Монтенегро, исто значи и Босна, 1878. Значи сите држави. А шо е овде најинтересното кај денешна Хрватска? Шо овој дел го добиле во 1816, значи ова е Далмација, а ваму горе Кроација. 1849, 1868. Замислете две различни држави, Кроација и Далмација. Тука е интересното. Значи, овде видовме. Така, и сега ќе видиме, значи, овде после, на следната карта иди кога ќе се формира и Албанија и како ќе се раздели Македонија на помала. Сега ќе видиме, ќе најдеме и таа карта. Еве, значи, стигнавме до таа карта. Че да се расчисти сликата. Ете. Се расчисте и еве овде, значи, ја немаме Албанија, одма донезе ја имаме Албанија. И тоа многу убаво јасно пишува. 1000, само многу е ситна картата, мора да зумирам. А вака. 1912 цртичка, коса цртичка 13 Албанија. 1914 готово. Завршило со определбата, со територија и со држава, знаме, граница и све. Македонија се простира од едниот крај до другиот. А Бугарија 1908 година. Пиринскиот дел го одзема 1913 година. Грција го одзема 1913 година. Еве, значи. Истото се случува и со Србија. Еве. 1913 Срб. Еве и овде се проширва. И Монтенегро. Ајде, така стојат работите. Ова е доказ, значи. И еве сега, значи, другата карта како изгледа, дека денешната територија на Македонија припадна на Србија. Овде ја гледаме Југославија. Све како што си беше, така си е запишано. И тоа е.